Работниците не сакаат да слушнат за повисок стаж. За повеќето од нив и оваа старосна граница е превисока. Ма какво, и тоа е многу. И тоа е многу, видите дека народа. Јас 46 години стаж имам и сега уште не испунувам границата. Тоа, не знам, абсурд. 67 години, поарно нека направат до 100 години. Не мора да платиме пензиску тај случај. Кога ќе живее тај човек? Како не е многу толку живеено? Да не се покаче. Старосната мислам. Не, многу е превече. Иначе, ко да кажем? Реакцијата доаѓа откако вчера бизнис заедницата излезе со барање за покачување на старосната граница за пензионирање за една година. Минимално зголемување на старосната граница на пензионерите, ова тотално сме сигурни дека синдикатите нема да се сложат и дека ќе биде баш не многу прифатливо за нив. Од друга страна, ние како работодавачи воопшто не размислуваме дека ќе биде позитивно и квалитетно да се зголеми процентот на социјалните придонеси. Според планот, бројот на пензионери за 3 години ќе се зголеми за 15.000 и ќе изнесува над 335.000. Со тоа ќе се зголемат и трошоците за пензии. Годинава по овој основ треба да се исплатат 880 милиони евра, а во 2021-та 1 милиарда евра. Сепак, не така одамна од Министерството за труд и социјална политика беа категорични дека покачување на старосната граница за пензионирање нема да има. Пензиите ни се стабилни и безбедни во моментот, но ние како одговорна и реформска влада не размислуваме само за пензионерите кои што денеска примат пензија и чии што пензии ги усогласуваме согласно закон и редовно ги добиваат усогласувања, но размислуваме и за идните пензионери и скоро ќе излеземе со планот за стабилизација на пензија. И покрај ова бизнисмените бараат покачување на старосната граница. Ќе остане ли Министерството цврсто на својот став или ќе попушти пред бизнисмените и дупката во фондот, засега е нејасно. Инаку во моментов во Македонија во пензија се заминува со најмалку 15 години работен стаж и 62 години старост за жени и 64 за мажи. Просечната старосна граница за заминување во пензија во европските земји е 65 со 67 години.